Најпрво сакам денес да им го честитам денот на пожарникарите и да изразам огромно задоволство до делчевските пожарникари кои што се пример и во регионот, но и пошироко со нивната ефикасност, енергичност, посветеност и пожртвуваност кон работата. Во изминатиот период ние како општина Делчево континуирано инвестираме во територијалната противпожарна единица, во опрема на единицата, но и во создавање на подобри услови во работните простори каде што престојуваат пожарникарите. Така да, скоро сите работни простори каде што престојуваат пожарникарите ги реновиравме, внесовме нов инвентар, но што е уште поважно, инвестиравме во опрема за сите пожарникари, така да на нивната експедитивност и ефикасност на пожарникарите додаваме уште еден битен елемент, а тоа е за нивна лична заштита, така што обезбедивме професионална огнеотпорна униформа за сите пожарникари, обезбедивме огнеотпорни чизми за пожарникарите, ракавици професионални, шлемови и многу друга опрема, а решивме и многу наталожени проблеми на пожарникарите во изминатите години, односно ги регулиравме нивните плати, нивните додатоци од плати, кои што секако заради видот на работата која што ја извршуваат пожарникарите, апсолутно го заслужуваат тоа. Еве, во оваа прилика, на овој убав ден, празникот на пожарникарите, сакам да најавам една убава вест, односно во тек ни е постапката за тендерирање, за набавка на ново територијално противпожарно возило во нашата единица, кое што верувам дека за многу брз рок ќе се спроведе оваа тендерска постапка без проблеми и ќе имаме ново возило. И сакам да истакнам дека ново возило во територијалната противпожарна единица немало набавено повеќе од 40 години. Уште еднаш изразувам огромна благодарност до делчевските пожарникари за нивната одговорност, за нивната посветеност во работата, да ни се здрави и живи и нашите делчевски пожарникари и пожарникарите во цела наша држава. Нека им е среќен празник.